15. ноември 2014 година, почитувани гледачи, термин за саботното издание на Вестите. Вчера во Неготино и Кавадарци се одржаа трибини на кои земјоделците можеа подетално да слушнат за условите, можностите и начинот на аплицирање во последниот повик од ИПАРТ 1 програмата. Во Вестите имаме изјави од Игор Златков, директор на Агенцијата за потикнување на развојот во земјоделството. Целта зошто сме овде е поради тоа, поради малата искористеност на фондот на европски пари и затоа одлучивме да ги организираме трибините, со што ќе бидеме поблиску до земјоделците и ќе ги објасниме и ќе ги представиме условите со кои што би можеле да аплицираат на трите мерки. Тоа е мерката 101, односно обновување на земјоделска механизација, мерката 103, која што представува преработувачки капацитети и откупни центри, и мерката 302, која што представува диверзификација во рурални места. Од тие причини одлучивме да дојдеме да ги представиме можностите, условите и начинот на аплицирање, односно изготвување на бесплатен деловен план од страна на нашите советници. Со флексибилно работно време ќе работиме, тоа е од понеделник до петок, сабота и недела, со повик на земјоделците кои може да дојде во единиците, ќе дојде, ако не, ние нашите советници ќе ги посетат во нивните фарми, и потоа да го изготвиме деловниот план, да презентираме што можат се да добијат од ИПАРТ програмата и на крај да им кажеме дека со учество од 100% на почетна инвестиција повраток е минимум 50%, во зависност од тоа дали млад земјоделец имаме плюс 5%, дали жена земјоделец плюс 5%, до кое руралното место над 700 метри надморска висина дополнително плюс 5%. Значи 65%. 65% може да се добијат поврат на почетна инвестиција. Да. Враќањето на парите за 40 дена со подпишување на договор. Друго што би можело да ги интересира земјоделците. Има вистина во тоа дека за еден земјоделец за земјоделска механизација треба да обезбеди околу 15 потврди. Не. Пред секој ИПАРТ повик имаме модификација кон повикот, што се случува на ИПАРТ комитет, на кој што присутуваат членови од агенции, министер за земјоделие, со што ги олеснуваме аплицирањето кон ИПАРТ програмата. Овој пат е доста олеснето, точно дека има документи, но исто така имаше документи и во програмата за рурален развој, националната тоа е 50-50, така има и во ИПАРТ програмата. Пожелно и подобро е тоа што во ИПАРТ средства се многу поголеми од националната програма, така да веројатноста да се добие скоро 100% кај сите, само доколку се има изготвено професионален деловен план. Советот на Општина Кавадарци вчера го разгледа и усвои кварталниот извештај за извршувањето на буџетот за третиот квартал од 2014 година. Остварувањето на вкупните приходи по сите основи за периодот од 1 јануари до крајот на септември годинава е 55,08% или 376 милиони 942 255 денари во однос на планираните 684 милиони 375 000 денари. Стои во образложението на кварталниот извештај за извршувањето на буџетот на Општина Кавадарци за третиот квартал од оваа година, кој вчера беше усвоен во рамки на 23-та редовна седница на Советот. Остварувањето на редовните буџетски приходи изнесува 135 милиони 541 413 денари во однос на планираните 330 милиони денари или 41,07%. Приходите од наменски дотации изнесуваат 223 милиони 125 692 денари или 70,62% во однос на планираното. Од самофинансирачки активности остварени се 16 милиони 754 029 денари или 61,74% од плановите. Од донации пак во буџетот се слеале 1 милион 521 121 денар во однос на планираните 11 милиони и 249 000 денари или 13,52%. За извештајниот период расходите изнесуваат 367 милиони 921 000 денари или 53,76% во однос на планираното. Буџетот на Општина Кавадарци за 2014 е димензиониран на износ од 684 милиони 375 000 денари. Во Кавадарци денеска представници на основното образование од јужниот регион се обучуваа за иновациите од 9 одделение. Домакин беше Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето.
Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци денеска беше домакин на регионалната обука на тема иновации за девето одделение. Обуката е во организација на Министерството за образование и наука и Бирото за развој на образованието, а професорот Ефрем Чониколов е во улога на предавач. Која е целта што основците од јужниот регион се собра во Кавадарци и информира Николов. Целта на денешната обука е вклучување или интродуцирање на предметот иновации во деветото одделение, во деветогодишното основно образование. Инаку главни цели се зајакнување на кариерното советување кај учениците преку одговорност на предметниот наставник по иновации и по предприемништво. Бидејќи во склопот на основните училишта можам да истакнам дека на денешната работилница или обука за наставниот кадар, значи од целиот регион, јас како регионален координатор, професор по бизнес и по иновации и по предприемништво, во соработка со Националниот центар за развој на предприемништвото и за иновациите, нормално со Бирото за развој на образование, сме тука да помогнеме значи на наставниот кадар да ги добро едуцираат учениците, за да ги да бидат спремни за предприемнички дух, за иновативно размислување, за нивни креативни идеи. Идејќи вклучувањето на иновациите во и предприемништвото во предприемничкиот процес, значи и нивното однесување, многу ќе допринесе за една здрава генерација, значи на ученици кои што со општествените економски текови, значи во државата ќе се прават на најдобар начин. Затоа ви велам дека развивањето на иновативниот потенцијал и креативниот и предприемничкиот дух кај учениците преку обуката на наставниот кадар го ставаме на највисок приоритет, на највисок пиедестал и со добра посебна целосност денеска преку авторитетот значи на нашите колеги наставници значи од цел регион на овој јужен регион на државата да ја извршиме обуката на најдобро значи ниво со цел значи да може најдобро да се имплементираат програмите на Бирото за развој и на Министерството за образование, што е секако значи за поздрав и добро е за една позитивна бизнес клима, за бизнес секторот, да уште од најмали возраст бидат вклучени нашите ученици, значи, да предприемнички размислуваат, да бидат мотивирани, да бидат креативни, да имат проактивни лидерски способности, да бидат флексибилни, значи, и нормално иновативни во своите, значи, во својот професионален развој и во својата кариера. Осем потикот од наставниот кадар, ке има ли помагало или учебници кои што ќе ја третира токму оваа тема, а ке им служат за олеснување и истекнување на ова знање? Така, најавено е, биќе наставните планови и програми по иновации се подготвени. Во почетокот на второто полугодие да има учебно помагало, прилагодено значи, за учениците, да може значи, да се вклучат активно во наставниот процес, значи, преку теоретски и практична едукација на предметот иновации за девет одели, како што има настана програма и за предприемништво и нашите колеги во основните училишта му е задолжителен предмет иновации и декако со добивањето на сертификатот за обука по иновации и предприемништво, кој што го добиваат со присуството ниво значи, и со на обуката со денешниот ден, мислам дека корелација или спона на предметните професори кои што ќе го предават предмет иновации и ќе му ги пренесат значи, големите најдобрите знаења, значи, многу ќе допринесат за професионалното развој на учениците. Јас се надевам дека од второто погодие ќе биде веќе на користење на достапен и по електронски и по како пиша значи документ овој учебникот што ќе биде прилагоден за нивната возраст и мислам дека ќе го може да биде до израз нивниот креативен и иновативен значи потенцијал преку сознавање на најразличните вежби, презентации, дискусии, што ќе бидат офанати во предметот иновации за девет одделение. По региони јужниот е денеска на обука во Кавадарци, продолжува ли обуката и во останатите делови од Македонија? Обуката моментално се одвива значи со одредена агенда, значи денешниот ден е баш тоа и во низ цела Македонија. Јас имам значи во план денеска од 9 часот почнавме, завршуваме негде околу 17 часот. Уфанати се 7 теми значи во кои што треба да ги поминеме преку PowerPoint презентација и преку практични вежби значи, така да моментално трае значи низ цела Македонија и треба да се заврши во одреден
термин, значи подоцна ги овој праќаме еволуционните листови, нормално овој присуството значи на нашите обучени наставници и тие ќе се добијат со сертификат значи за извршена обука за здобиена обука по иновации за девет одделение. По четворица представници од секој училиште ја следе обуката во Кавадарци. Богдан Ценеготино Росоман и домакинот ќе учат како да ги применуваат иновативните процеси и технологии. Огромна подршка на целата обука даде и директорката на Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето, Джурджица Алексова, која вели со задоволство училиштето ја превзема улогата домакин. Ден на родители предавачи денеска организираше Обштинското основно училиште Гоце Делчев од Кавадарци. Во рамки на акциониот план за реализација на проектот Заедничка грижа за правилно насочување на учениците, вчера Обштинското основно училиште Гоце Делчев Кавадарци организираше Ден на родители предавачи на учениците од предметна настава. Наставник им беше доктор Весна Роглева, а темата на која ги едуцираше учениците беше превенција од злоупотреба на алкохол. За последиците и опасноста од конзумирање на алкохол уче и дискутира учениците од 8 и 9 одделение, а свој излагање од психички аспект на темата даде и психологот Љубица Кочова. И додека повозрасните ученици учаа за последиците од порокот кој несомнено ја окупира нивната возраст, најмладите ученици, односно прво и второ оделенците, уживаа во приказните. За нив вчера надвор од Кловновската улога беше Микица Илова, овој пат како детски автор, која со задоволство им раскажуваше приказни, а тие отворено раскажуваа кој колку чита. Проектите и активностите во рамки на истите, училиштето продолжува да ги реализира и понатаму, а целосно ги поддржуваат директорот, наставниците и родителите. Дигиталната ера и вештините на младите, презентирани преку неа на оваа тема, денеска се дебатираше со младите превентивци во Кавадарци. Во хотел Уни Палас денеска младите превентивци од СППМД Кавадарци дебатираа на тема дигиталната ера и креативноста на младите, изразена или презентирана преку неа, колку ова алатка се користи за надоградување на знаењата или воопшто не се користи, ќе покаже крајот на работилницата која преку неколку фази се реализира во повеќе градови со завршна конференција закажана за во Прилеп. За тоа која е целта и што се дискутираше во Кавадарци информира координаторот Марија Арсоска. Ова работилница значи е дел од проектот и енгејджмент, кој што е замислен како низа од 4 работилници во 4 градови низ Македонија. Тука гостени нели партнери ни се СППМД и ова е четвртата работилница. После оваа работилница ќе следува една завршна конференција во Прилеп, каде што треба да се сумираат нели резултатите и заклучоците од сите 4 работилници. Проектот е всушност за дигитално учество на младите во општеството, односно како преку дигиталните вештини младите да научат подобро да ги користат дигиталните алатки за да бидат поактивни во општеството. Затоа што знаеме дека младите, сите млади всушност го користат интернетот многу секојдневно и тоа по 2-3 часа минимум, меѓутоа не го користат со цел да ја подобрат својата биографија, своето CV, не го користат со тоа да направат некакви промени во општеството за било што да им пречи. Веќе бевме во претходно во 3 града и можам да кажам дека зависи од средината. Меѓутоа, младите го користат интернетот само за социјални медиуми, како што се Facebook, како што се Twitter. Значи, не го користат буквално на начинот на кој што може да го искористат, не го користат доволно потенцијалот. Дури мислам дека не знаат доволно и пребарувач од Google да го користат. Значи, го користат само за copy-paste од Википедија, за семинарски проекти. Меѓутоа, не го користат да научат нешто повеќе за конкретната тема. И всушност за тоа и замислата на овој целиот проект, односно како да им го доловиме тоа, како да им го приближиме повеќе на младите, да почнат да бидат поактивни малку во општеството, бидејќи сме нели ера на на интернет и на сите социјални медиуми, меѓутоа сите тие да се искористат малце во подобри цели. И што покажуваат резултатите, ќе ја остварат ли целата на оваа работилница? Да, се надеваме, затоа што веќе имаме ауткам од претходните работилници, односно тие слушнаа за многу некои инвентивни акции кои што се случуваат токму преку социјалните медиуми, како група на луѓе се собираат и прават некакви позитивни промени во општеството. Така, например, во Струга, на втората работилница, веќе имаме известување дека почнале веќе да ги користат повеќе точаците, нели, како превозно средство, дека, нели, со сето на загадување кое што не се случува денес. И
се надеваме дека сите тие резултати ќе ги покажеме во Прилеп следниот викенд на конференцијата и дека ќе може да има некаков поголем ауткам од овој проект. Спомнавте на почетокот дека партнер во Кавадарци ви е Советот за превентива. На кој начин го избирате вашиот партнер и млади на која возраст се вклучен? Младите, значи таргет група на оваа работилница се млади од 16 до 26 години, кои што имаат можност, значи имаат потенцијал, меѓутоа не го користат доволно за позитивни промени. Советот за превентива тука во Кавадарци не е долгогодишен партнер, значи не е партнер само овој проект, но овој проект. И можам да кажам дека се многу искусни и дека таргет групата баш во оваа работилница не е најпогодена од сите останати градови. Ние сме Младински сојуз, организација невладина. Овој проект го организираме заедно со фондацијата, со поддршка на фондацијата и Македонија на Телеком. Арсуска е особено задоволна од размислувањата на младите кавадарчани, од нив ја очекува соработката и во иднина. Колку е важно да се почитуваат правилата во секојдневието, низ игра и забава покажа учениците од Обштинското основно училиште Блаже Коневски од Велес. Со игра и забава да се покаже колку е важно почитувањето на правилата во секојдневието, тоа е целта на Советот за детско престапништво на активноста Игра и фери веќе си победник, која се реализираше во Основното училиште Блаже Коневски во Велес. 45 ученици, родители и наставници покажаа дека почитувањето на правилата е поважно отколку победата. Детското престапништво не е лесно да се превенира, бидејќи е тоа работа на многу институции, а ние како образование и сектор кој што сметаме дека можеме да дадеме свој придонес, превенцијата ја правиме со тоа што ги јакнеме капацитетите и вештините на родителите и на учениците и изголемување на свесноста за постоење на проблемот на детско престапништво. Спортските активности се дел од напорите на Советот за намалување на детското престапништво во градот. Надлежните велат дека со реализацијата на годишниот план очекуваат значително да се намали бројот на пријави поднесени против малолетници. Навистина, активностите кои што ги презема Советот за детско престапништво се многобројни. Ние веќе реализиравме неколку активности, значи можам да кажам дека функционира нашата веб страница, каде што ги информираме значи, сите за нашите активности. Направена е брошура која што е достапна до граѓаните, која што може да видат за што всушност работи, за што се залага и која е целта на овој Совет за детско престапништво. Сите ние што сме задолжени да реализираме одредени активности, не можеме да ги реализираме сами. Значи, ефектот нема да го имаме ако ние сами реализираме одредени активности. Поентата е во тоа да заеднички, значи учениците и родителите и ние, вработените во училиштето, ги направиме сите активности со кои што ќе ја подигнеме свесноста. Значи, само така може да се има резултати. Освен учениците, во реализацијата на проектот учествуваа и нивните родители, како и наставниците, за да се покаже колку е важно да се почитуваат правилата. Се смета дека постојаниот надзор од родителите ќе спречи девијантно однесување кај младите. Инаку, освен ученици од Блаже Коневски, во спортските активности учествуваа и ученици од Основното Благој Кирков. Утре е Свети Георги Ѓорѓиц во манастирот Свети Ѓорги во Неготино. Света литургија ќе одслужи митрополитот на Повардарската епархија, господин Агат Ангел. Утре е Свети Георги или Ѓорѓиц. Овој празник е поврзан со името на Георги и победоносец му припаѓа на есенскиот циклус. Празници е поврзан со домашни служби. Се слави името на великомаченик, чиј главен празник е на 6 мај според новиот или на 23 април според стариот календар. Иако празникот Ѓорѓовден е голем пролетен празник, поврзан и со будењето на природата, во овој период од годината нема празници поврзани со домашни служби. Празникот што се празнува утре на 16 ноември е поврзан со обновувањето на храмот на Свети Георги и е познат под името Ѓорѓиц. Пред крајот на својот живот, кога бил во затвор, Свети Георги побарал да го посети неговиот слуга, кога го замолил по смртта неговото тело да биде пренесено во Палестина, родното место на неговата мајка. Неговиот завет бил исполнет. Царот Константин, кој многу го почитувал Свети Георги, воли да Палестина
Сикстинска изградил голем храм посветен новој светител во кој било положено и неговото тело. Во чест на обновувањето и осветувањето на храмот Свети Георгиј во станове на овој празник, кој утре со света литургија ќе биде одбележан и во манастирот Свети Георгиј во Неготино. Со литургијата ќе чиноначалствува неговото високо правосвештенство господин Агатангел со присуство на повеќе свештеници. Литургијата ќе биде збогатена со црковен хор, а од манастирот за присуство се покануваат сите верници. Од денеска на сила стапи обврската за задолжително носење на зимската опрема. Возачите од денеска имаат задолжителна обврска за носење зимска опрема во возилата. За возачите на автомобили, джипови и лесни камиони е задолжително носење зимски гуми и синџири, а за возачите на автобуси и на тешки камиони и лопата, ако на погонските тркала не може да се постават синџири за снег. Санкционирањето во предстојната зимска сезона ќе биде согласно постојниот правилник за зимска опрема во автомобилите, со кој се пропишува казна од 15 евра. Со новиот закон за безбедност во патниот сообраќај и чија подготовка е во тек, според најавите се предвидени казни од 45 евра за неносење зимска опрема. Членот 404 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата предвидува дека моторните возила и работните машини кога учествуваат во сообраќај на пат надвор од населено место во периодот од 15 ноември до 15 март задолжително треба да поседуваат пропишана зимска опрема. Полицискиот службеник ќе нареди на возачот да го прекине на тамошното движење на возилото ако не постапи според сообраќајниот знак за задолжително носење и употреба на зимска опрема. Наредба за прекин на движење полицајцот може да даде и ако не постои таков сообраќаен знак, ако зимските услови на патот не овозможуваат непречено и безбедно одвивање на сообраќајот, односно задолжително да ја постави на возилото зимската опрема. На возачите кои постапуваат спротивно од овие одредби ќе им се изрекува глоба во износ од 15 евра во денарска противредност во мандатна постапка, пропишува Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата. При контролите од денеска полицијата ќе проверува дали возилото поседува зимска опрема, односно дали шарите на гумите се со најмалку 4 мм длабочина. Правилникот пропишува дека за моторни возила со најголема дозволена тежина, која не надминува 3500 кг, како зимска опрема се сметаат зимски пневматици на сите тркала, со минимална длабочина на шарите на слојот што гази по обем и широчина од 4 мм, како и летни пневматици со длабочина на шарите со минимум од најмалку 4 мм, ако возилото во приборот има синџири за снег со адекватна големина за погонските тркала или други соодветни помагала. Зимска опрема за моторни возила со погон на 4 тркала се зимски пневматици на сите тркала, со минимална длабочина на шарите на слојот што гази по обем и широчина од 6 мм, како и пневматици со летен профил на сите тркала, со длабочината на шарите со минимум од најмалку 4 мм, ако во возилото во приборот има синџири за снег. Во случај кога имаат постојан погон, синџири за снег треба да имаат најмалку за задната осовина, а во случај на преклоплив погон, синџири за снег треба да имаат најмалку на постојано вклучена осовина. Кај моторни возила со најголема дозволена маса, која надминува 3500 кг, пак се задолжителни зимски пневматици на погонските тркала, со минимална длабочина на шарите од 6 мм. Пневматици со летен профил на сите тркала со длабочина на шарите со минимум од 4 мм, ако во приборот има синџири за снег со адекватна големина за погонските тркала или други соодветни помагала. Автобуси и товарни возила, кои поради технички причини не можат да постават синџири за снег на погонските тркала, треба да имаат зимски пневматици на погонските тркала и прирачен алат – лопата. Зимски се пневматиците кои на својата бочна страна имаат ознака МС, М плюс С, М и С и знак на снегулка на стилизирана планина со три врава. Правилникот пропишува дека во патниот сообраќај на возилата не се поставуваат пневматици со клинци. Обврската за задолжителна зимска опрема трае до 15 март следната година. За 30% намален бројот на сообраќајни несгоди годинава во однос на истиот период лани.
Според последната статистика на Министерството за внатрешни работи и Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот, бројот на жртви во сообраќајни незгоди споредби на соминатата година е намален за 30%. Вкупно 110 лица го загубиле животот на патиштата низ државата во изминативе 10 месеци, а истиот период лани бројот на жртви бил 164. Од Министерството за внатрешни работи истакнуваат дека се одлучни во нивниот пристап кон подигање на свеста за безбедноста во сообраќајот на едно високо ниво. Притоа јасно демонстрирајќи дека нема никаква толеранција за алкохолизирани возачи, за неисправни возила на коловозите, за непочитување на прецизните сообраќајни правила и прописи. Според министерката Јанкуловска, за намалување на бројот на сообраќајни незгоди ќе придонесе и донесувањето на новиот закон за безбедност на сообраќајот на патиштата, што ќе представува дополнителен инструмент во подигањето на степенот на сообраќајната безбедност и култура. Новиот закон ќе значи предвидени повисоки казни, што за граѓаните ќе значи зголемување за трипати. И покрај намалениот број на сообраќајни несреќи, надлежните и понатаму упатуваат апел до помладите учесници во сообраќајот да не седнуваат зад волан во алкохолизирана состојба. Представнички на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци на светскиот ден за борба против пневмонија беа во посета на специјалната болница за белодробни заболувања Јасеново. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци по повод 12 ноември светскиот ден за борба против пневмонија, наместо во обичаените настани, реши да го одбележи овој ден со посета на јавната здравствена установа специјална болница за белодробни заболувања Јасеново. Прекрасен комплекс кој благодарение на владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ со неговото реновирање прераснал во модерна здравствена институција која по начинот и условите за работа може рамноправно да се мери со западноевропските клиники од овој тип, се вели во известувањето од председателката на Унијата на жени Кавадарци Анита Гинова Каракутова. Љубезен персонал и живописна природа со еден збор прекрасно место за опоравување на болните од белодробни заболувања, но и за рекреација. И секако би сакале да изразиме голема благодарност на целиот медицински персонал кој срдечно не прими и ни го презентира комплексот, стои на крајот во известувањето. Од културата. Синоќа со свечено доделување на награди и признанија заврши петото издание на меѓународниот натпревар на камерна музика. Цели два дена Кавадарци пулсираше во ритамот на камерната музика. 144 учесници од Македонија, Србија, Хрватска, Република Српска и Бугарија, заедно со 45 нивни ментори, се надпреваруваа на петиот поред меѓународен надпревар во камерна музика, што го организира Обштинското музичко и балетско училиште Лазо Мице Фрале од Кавадарци. Жири комисијата во состав Александра Коценска соло пеење, Зорица Каракутовска хармонија, Моника Лјупчо Коскаров труба, Никола Јованов кларинет и Ташко Тодоров и Станислав Почекански тромбон, има на вистина тешка задача да ги одберат најдобрите. Во пет категории за основни и средни музички училишта годинава беа доделени многу награди и според изјавата на директорот на училиштето Златко Јованов, ова е едно од најквалитетните изданија на надпреворот по камерна музика кој ќе прерасне во традиционален. За КТВ Зорица Каракутовска, професор на факултетот за музичка уметност, чии ученици ја освоија титулата лауреати и се здобија со правото наредната година со концерт да го отворат шестото издание на надпреварот по камерна музика, изјави. Иако надпреварот се одвива по петти пат, ние од мојата класа прв пат учествувавме на надпреварот во Кавадарци, иако сме пак ваши чести гости, што се однесува до концертните изведби во вашиот град. Значи, триото хармоники во состав Роберт Спасенцовски, Филип Гавриловски и Мухамед Селим, кои што се ученици од мојата класа во Државниот музичко-балетски училишен центар Илија Николовски во Скопје, значи, освоја, победија прво најпрво во својата категорија, B2, тоа е група на камерни ансамбли, во кои што не е вклучено пијаното. Подоцна свиреа на завршниот концерт како победници во својата категорија и меѓу сите победници значи ја добија престижната награда лауреати на целиот надпревар во групата за класична музика. Да, на ваша оценка воопшто за овој фестивал? Мислам дека овој фестивал полека ќе си го најде своето место во агендата на надпревари за камерна музика. Голема посетеност и мислам дека квалитетот по она што се гледа е веќе на едно завидно ниво.
Оваа година во меѓународниот натпревар по камерна музика во Кавадарци наградата лауреати се воведе и во категоријата на традициски инструменти. Годинава со оваа титула се здобија учениците Никола Бојковски Гајда, Андреј Трајковски Кавал Кемане, Дамјан Василевски Тапан и Тони Петрушевски Тамбура. Нивниот ментор Тимко Чичаковски за КТВ изјави. Преблагодарни сме на организаторите кои што го организираа овој надпревар. Благодарни сме на комисијата, се разбира честитки за сите учесници. Убаво е што се афирмираат традиционалните инструменти, традиционалната музика. Ја поздравувам иницијативата на училиштето овдека од Кавадарци, која што, можам да кажам, е прво, која што ги почна работите на еден начин да ја афирмира и традиционалната македонска музика. Инаку, учесниците кои што ги прочитате се ученици од Државното музичко балетски училишен центар Илија Николовски Луј и доаѓаат од насоката за традиционална музика и игра. Тоа се ученици кои што ние ги учиме комплетно да свират, да пеат и да играат во исто време. Значи, они се обучени комплетно на сцена да ги знаат сите три главни елементи за да можат да одржуваат големи концерти. Инаку, овие ученици имаат големо концертно искуство. Ние сме една екипа на млади професори кои што работиме со многу ентузијазам. Имаат голем број на настапи за Македонија. Можам да кажам дека имаме концерти одржано скоро во сите градови, освен можеби во Кавадарци, се уште немаме одржано. Се надеваме дека наскоро и тоа ќе го оствариме. Инаку, минатата година има една голема турнеа во Јапонија, која што беше 45 денови, и каде што одржаа 30 концерти, од кои што 9 концерти одржаа само во Токио. Два пати ја поминавме цела Јапонија, сите градови, и тамошната публика беше воодушевена од традиционалната музика која што ние ја презентиравме. Инаку пак базата на нашата музика не е никаква стилизирана музика. Секогаш се трудиме тоа да биде оригинално, да биде презентирано традиционалното на вистински начин, така како што се негувало некогаш во минатото. И без да го преправаме, без да дополнуваме ништо, тоа сакаме вистинската традиција да им ја презентираме на гледачите. Вашите ученици се и лауреати на овој фестивал. Да, нашите ученици се лауреати на овој надпревар. Голема благодарност, повторно ќе кажам, до организаторите. За следната година ќе имаме прилика да направиме и подолготраен концерт, како што се правилата на надпреварот е секој лауреат да има некој концерт кој што отприлика 30 на минути. Ќе дојдеме со поголема екипа од Скопје, со поголема екипа на уметници, и ќе имаме комплетно концерт кој што ќе биде и со играње, и со пеење, и со свирење на традиционални инструменти. Синоќа во рамките на Кавадаречката културна есен беше отворена изложба на ликовниот уметник Беди Ибрахим. Во рамките на проектот Кич да, сте или не, кој повеќе години успешно го реализира Дирекцијата за култура и уметност на град Скопје со поддршка на Министерството за култура на Република Македонија, Кавадаречката културна јавност имаше можност синоќа во галеријата на Домот на културата Иван Мазов Клима да се сретне со делата на уште еден ликовен уметник на оваа тема, и тоа беше ликовниот уметник Беди Ибрахим од Скопје. Од богатото сиви на Беди Ибрахим може да се види неговата голема активност на полето на уметноста. Студиски престој на Факултетот за ликовна уметност при Универзитетот Мимар Синан во Истанбул, како и во ателјето на светски познатиот архитект Ченгис Бекташ, а во 1992 година под менторство на професор Томур Атагок вршал истражување во Кападокија, бил сценограф, сликар, вајар и изведувач, како и директор на турската драма. Од 2006 до 2009 година бил продекан за настава на Факултетот за ликовна уметност во Скопје, а сега таму е професор по предметите вајање, вајарски техники и цртање. Од основањето на Детскиот културен центар во Скопје, Ибрахим Беди е председател на управниот одбор и организатор на повеќе проекти, член на невладината организација Мултимедија, а во еден
период председател на Комисијата за ликовни дејности при Министерството за култура. Оваа негова изложба представува мотиви на небо и птици, поместени во ликовен дневник во кој тој ги бележи своите видувања за кичот и природата. По своето обраќање до публиката ни открива дека од секој град каде што гостува со својата изложба, тој црпи инспирација и одбира мотиви кои подоцна ќе се најдат во неговата наредна изложба. Синоќа од Дирекцијата за култура на Скопје изложбата ја отвори Наде Кецкаровска. Како проект, изложбата е дел од, како што спомна колегата, е дел од проектот финансиран и идеја од Министерството за култура. Кич да сте или не, вечерашна изложба на нашиот пријател Ибрахим, ликовниот уметник Ибрахим Бети. Осма година поред е проектот, успешно, значи што он постои веќе 8 години, успешно се реализира. Ние веќе неколку пати сме биле овде кај вас, што ни биле домаќини. Честније и оваа вече што сме дел од оваа манифестација. Околу самиот концепт и идејата за изложбата, тука е авторот и ќе ви проговори, ќе ви запознае со идејата, односно со концептот на изложбата. Повели веќе. За концептот, ова датира од 1990 година, од Кападокија, тоа што ги има биографијата. Тоа е од Централна Надолија, по трагата на птиците или мојот дневник. Ова е само еден сегмент од мојот дневник, односно цртежи, објекти, слики, како сакате наречете ги. Еден сегмент, кој овој концепт, после ова изложба, на наредната изложба, ќе продолжи со инспирација и мотиви од Кавадарци. Значи, концептот продолжува. Беше во Нјујорк, сега е во Кавадарци, ќе продолжи со нешто ја денес една кратка прошетка напред с Кавадарци. Имам идеи и мотиви како наредната изложба ќе биде надополнета со нови. Значи, главниот концепт е надополнува и дневникот, тоа што се пишува, продолжува и концептот ќе продолжува до најверојатно до крајот на мојот живот. А втора работа, носталгично, нали, кога прошетав с Кавадарци, може 15-20 минути, се сетив на моите студентски денови и на деновите 80-те кога бев ученик во средно уметничко, на моите колеги, соученици од Кавадарци, на моите професори Петар Мазев, Симон Шемов, Соколовски, Даки Чранко, и на сите вас присутни, на сите мои пријатели и љубители на уметноста и кавадарчиња, на мои студенти, тука се пред нас, ја посветам изложбата и ви ветувам дека ќе продолжам со дневникот и на наредната изложба нешто од Кавадарци ќе им представам на публиката од другите градови. Дела од втората меѓународна балканска изложба Мост, представени во Неготино. Дела од втората меѓународна балканска изложба Мост во четвртокот беа представени пред неготинската публика. 52 дела насликани од 26 автори од Турција и исто толку од Република Македонија во фоајето на Националната установа Центар за култура Ацо Ѓорчев во Неготино беа изложени, љубителите на уметност од Неготино имаа можност да ги погледнат. Целта на оваа изложба, како што велат авторите, е зближување на двете пријателски земји и двете култури врз основа на заедничките нешта од минатото и сегашноста. Реализацијата на оваа изложба беше во организација на Центарот за култура Ацо Ѓорчев, поддржана од Министерството за култура на Република Македонија. За прв пат, втората меѓународна балканска изложба Мост беше представена во февруари во културно-информативниот центар во Скопје. Делата на бројните турски и македонски творци кои творат во различни ликовни дисциплини и концепти имаа можност да ги видат љубителите на ликовната уметност во повеќе градови во двете земји, Турција и Македонија. Инаку, првата меѓународна балканска изложба беше представена минатата година во Скопје, а потоа и во останатите градови во земјата, а учество земаа ликовни уметници од двете земји. На крајот вестите прогноза за времето. Утре ќе биде умерено до значително облачно, попладне и во текот на ноќта со повремен локален дожд. Ќе дува слаб југоисточен ветер. Температурата ќе достигне до 15 степени.
Со информацијата за времето го завршуваме саботното издание на Вестите. Секој добро со нашата програма.